Одиме во едно Кумановско за да ги пофалиме учениците кои што освен во образовниот процес учествуваат и во една навистина интересна акција или проект одгледуваат Темјанушкина вода. Како сето тоа изгледа, треба да видиме и треба да научиме или дознаеме, а ќе ни помогне во тоа Мирјана Крстовска. Мими, добро утро. Добро утро, повторно до вас во студиото и да сите гледачи на Јасака Македонија. Навистина треба да научиме кога станува збор за нешто што не знаеме, како што е науката хипохондрика и како што најавите и одгледуваат Темјанушки во вода. Токму основците од Кумановското училиште Крсте Мисирков почнаа да експериментираат, подготвувајќи ја токму таа хипохондрична градина. За што станува збор поточно, јас не знам, а ќе дознаеме во продолжение секако од мојот разговор и со учениците кои што се вклучени, но и со наставничката која е одговорна за овој проект. Емилија Поп-Георгиева. Добро утро и добро дојдовте во Јасака Македонија. Добро утро. Ви благодарам што издвоивте време, нели, и да испрезентираме ова наша експериментална градина. Драго ни беше, извинете што ве прекинав, пред се да дојдеме да ве посетиме, да видиме за што станува збор, а вие конкретно да ни објасните. И сега веднаш ќе започнеме. Што представува ова наука, односно хипохондрика? Хидропоника. Така. Ви исправам. Значи тоа е наука која што се занимава со одгледување на растенија во безпочвени услови. Значи се заменува еден традиционален метод на одгледување. Значи се намалува нели обработлива површина, се заштедува на време, се заштедува исто така и на вода. Безпочвено одгледување, тоа е во вода збогатена со хранливи материи кои што му се потребни нели на растението за да подобро се развива. Тоа се едни контролирани услови, значи ние во точно време можеме да предпоставиме што добива растението и што му недостасува на растението и можеме тие услови да ги контролираме. По смисла нам постои еден резервуар во кој што има хранливи материи, тие циркулираат во еден затворен систем, системот исто така под контролирани услови, имаме во точно одредено време се взимаат хранливите материи, обично тоа се макронутриенти кои што ги взима растението и ги нели ги му обезбедуваат нели на растението подобар развој на корен, на стебло, на листови. Јас имам информација дека всушност преку ова несекојдневна можност, преку овој проект, изработка на хидропонична градина, сте добиле поддршка од Фондот за иновации и технолошки развој во рамките на повикот предизвик за млади истражувачи. Како се вклучија овие млади истражувачи во овој проект и еве првично и нив ке ги прашам, меѓутоа и вас откаде идејата да направите една ваква градина? Откако излезе нели апликацијата, ние решивме нели да се пријавиме со учениците, ти има прекрасна една идеја. Во наставната програма на по предмет од биологија за девето има едни како влијат минералните материи во сраст на растението и ние решивме тоа покрај експерименталниот дел кој што го имавме нели на часовите по биологија да направиме една ваква градина и самите ние да ја примениме нели оваа хидропоника како метод на одгледување. Аплициравме и за среќа добивме нели одредени средства за да ја изградиме. Сега таа е нели во финална фаза. Првично решивме да одгледуваме виола или љубичица и во овој момент сега имаме и едно пурпурно народот познато како пурпурно срце растение кое што нели е во фаза на развој. Тука се учениците кои што директно беа вклучени и во проектирањето и во изработката на ова градина и секако во проучување и се уште се. Можете да ни ги представите сите? Тоа се Тијана Спасовска, Теодор Серафимовски, Лина Рангелова и Давид Станишковски. Секако се вклучени и поголем број на ученици, нели ние ова сакаме да биде нели одржливо и применливо нели за наредните генерации кои што даѓа. И тоа ученици да, од 8 и од 9 одделение. Да, ова се конкретно 9 одделенците. 9 одделенците кои што се најзаслужни за одржување на оваа градина. Тијана е веднаш до нас. Морам да те прашам од каде е идејата да се вклучите во едно вакво истражување и експериментирање. Па ние сакавме да се заинтересираме за други начини одгледување на растенија и да добиеме нов поглед кон растенија на цветиња, а исто така сакаме и да ги истражуваме цветињата и да видиме како се развиваат и што им е потребно, а воедно со овој проект ние се заинтересиравме со тоа да ги отстраниме сите нечистоти и бактерии кои се добиени од почвата.
Интересното е што ова е поинаков начин на одгледување на вистина на растенијата, не се засадуваат во земја, туку се одгледуваат во вода. Дали има некоја разлика кога растенијата се одгледува на ваков начин? Интересно, ова хидропоничната грајна која е сместена во холот на училиштето, тој хидропоничниот систем лесно се може да се модифицира и експериментира нови работи. Не може растенијето успева во развивањето за да стане целосно и тоа може не може да се растенијата се малку поинакви кога се растат на ваков начин и се огледуваат, како што можев и ја да подпрочитам и подистражам. Има разлика во листовите, во начинот на растенијата, издржливоста и секако хранливите материи може би кои ги содржи или па ги добива од водата. Може да се додаваат многу повеќе подхранувачи, ако можам така да ги наречам на самото растение, на овој начин. Како ја градевте самата градина? Од каде добивавте информации за што е она што треба да го вклучите во проектирањето? Јас ќе кажам, ова рамка таа е направена со рефлектирачка фолија и метална конструкција со одредени димензии. Во натрешноста се наоѓаат ПВЦ цевки. Тие се снабдуваат со цевки преку резерварот, каде има смесена водена и воздушна пумпа, а во резерварот е смесено хранливиот раствор. Од каде собиравте информации пред се за ваквиот начин на одгледување на растенијата? Некои информации ги добивавме од интернет, од некои книги, најмногу од нашите професори, кои истражува секојдневно, под книги, под други прашува, добива информации од други професори и така натаму. Зошто се одлучивте за овој вид на наука и еве да се изработи една ваква градина? Па, хидропониката како наука не е многу застапена во овој дел, и ние се заинтересиравме да работиме за оваа наука и да истражуваме за да уште подобро се запознаеме. Интересно е затоа што одледуваме растенија само во вода, со минерални материи, затоа обичното растение расте со помош на сончева светлина. Ние тука имаме вештачка светлина, која произведува спектар на бои кој е важен за фотосинтезата, и со тоа растенијето добива значителен раст, значи здрави листови, корени и така натаму. Тука заштедуваме енергија исто така што користиме соларен панел. Тоа би било тоа. Како оди начинот на одгледувањето, односно контролирање на топлината, на светлината, гледам имате и мерачи кои што ги употребувате, водите и контрола на нормално и на полевањето, на одгледувањето на некои материи? Па да, светлото е контролирано со таймер, значи тоа го контролира времето на вклучување и исклучување. Со баласт се регулира јачината на светлината. Додаваме минерални материи по потреба, имаме вентилација на цевка за циркулирање на чист воздух, термопар сонда која контролира влажноста и температурата. Може да се промени нешто доколку не е во ред. Тоа би било. Исто така, pH концентрацијата ја мериме со pH метар, која треба да се движи во нормалот цемо за прека 1 до 8. Оно што е интересно, наставничка вас ќе ве прашам, е што сте одлучиле токму на самиот влез од училиштето да поставите оваа градина, во самиот хол, и е лесно доволно пристапна за сите. Колку и останатите ученици имаат интерес нормално да прашаат, да видат што се работи, како функционира, па да се вклучат и нормално во самото истражување? Така. Ние бевме пријатно изненадени на една работилница, која што ја нели реализиравме со учениците. Бевме пријатно изненадени од тоа колку тие имаат се креативни, имаат критичко размислување, имаат безброј идеи. Пристапија многу со позитивен став нели кон целата оваа работа и се согласни нели да се вклучат и овие 7 оделенците и 6 оделенци, и тие самите со една практична работа им покажуваат нели на останатите ученици дека може нели да се развие оваа наука и воедно нели за да се подобри нели еколошката клима не само во нашето училиште, туку и во останатите училишта.
Оно што навистина не можам да ве пофалам е дека не е само оваа градина која што ја односно ја проектирате и нормално работите на неа, истражувате. Морам да ве пофалам и за експерименталната градина која што имате надвор, каде што сами создавате и земја. За што станува збор? Тоа е еден вид на паметна училишна градина. Во неа нели одлучивме првично да засадиме некои нели градинарски култури. Контролирана ни е преко Arduino систем, значи исто така затворена со едни лексан плочи, таму ти истражуваат за органското производство, создаваат едни преко еден во еден компостер, создаваат нели компост. Сами од собираме нели од отпадоци од ужините кои што нели ги јадат секојдневно на одморите. И во тој еден компостер создаваме компост, значи органско ѓубриво или хумус кој што им е потребен на растенијата. Исто така тука нели имаме одредени сонди со кои што се мери влажноста, системот е капка по капка и тука секако би истакнала дека се вклучи целиот нели колегиум наставнички. Ова го изведовме заедно со професорот по информатика Бобан Поповски. Имавме целосна поддршка од директорот на училиштето, нели, за двете градини, за експерименталната и за паметната градина и секако се надевам дека идните генерации, овие идните ќе продолжат, нели, со развивање на науката, со внесување на нели нови технологии, истражување, наблюдување, експериментирање. На овој начин, со целата вклученост не само на учениците, како што кажавте, и на наставниците, можеме да заклучиме дека на некој начин и се менува свеста и почитувањето на храната, оно што го произведуваме и оно што всушност го конзумираме. Нормално, значи тие имаат не само на часовите нели по биологија, на часовите по физичко воспитание, нели имаат одредени теми за кои што дискутираат, за нели тоа колку е важна здравата исхрана во секојдневниот физичката активност, исто така во секојдневниот живот. И ние, аз се надевам дека барем мал дел или повеќето од нив ќе научат што е нели здрава храна и здраво ќе се хранат, за нели исто така да дадат поттик за идните генерации. Драго ми беше што утринава ве посетивме, што ве запознав пред се и вас наставничко и вашиот тим, млади истражувачи, така би ги нарекла. Во иднина, ете да слушаме за уште многу проекти во кои што овие млади деца ќе експериментираат, ќе истражуваат, за да нормално тоа биде на некој начин и дел од идната нивна професија, да бидат едни млади истражувачи кои што ќе започнат од тука. Благодарам. Благодарам и на вас. Убаво е навистина кога уште од најмала возраст, односно уште во основно образование, децата ќе бидат вклучени во проекти во кои што навистина ќе можат да експериментираат, да истражуваат, да осознаат нови работи и секако да на некој начин ја променат свеста и почитувањето кон нашите одредени правила на живењето, а посебно еве кога станува збор за храната, она што го произведуваме и она со што се храниме. Мислам дека интересен беше овој разговор и нормално она што го видовте, односно оваа градина, експериментална градина која што е доста интересна на и ми ти благодариме за ова вклучување и секоја чест за овие млади луѓе, заедно со професорката која што се вклучани во овој интересен проект.